Жителите на радовишките села Покрајчево, Подареш, Калугерица, Ораовица, Јаргулица, Смилјанци, Штурово патуваат по ново асфалтирани и реконструирани патишта. Нивната конекција со другите населени места и со градовите сега е побезбедна, им помага да ја поттикнат трговијата и да обезбедат нови работни места, истакнуваат од локалната самоуправа. Покрај реконструкцијата на многобројните патишта и улици, најстариот мост во Радовиш ќе добие нов лик. Неговата реконструкција, која што е во завршна фаза, ќе го направи главно обележје на градот. Инвестицијата за реконструкцијата на најстариот мост над Радовишка река чини 2,4 милиони денари. Од 2012 година наваму асфалтирани се околу 45 километри локални и регионални патишта, а во соседната општина Конче инвестирано е во околу 26 километри патишта. Граѓаните коментираат дека се задоволни од она што е направено досега. Има улици многу убаво направени. Нагоре на кај Плачковица там. Па добро, што се направи добро, не е лошо. Па нормално, ако се добри улиците и движењето е подобро. Локалните власти велат дека градењето на патната инфраструктура во Радовиш ќе продолжи со полна парија и во наредната година. Дел од проектите во делот на патната инфраструктура се веќе завршени, односно генерално поголем дел се веќе завршени, дел од нив се спремни веќе за изведба, е склучен договор со фирма. Првата половина 2015 ќе ги реализираме, ќе ги асфалтираме улиците Дане Трајков во петата местна заедница, улицата Корча Мало во четвртата местна заедница, Браќа Миладинови во третата местна заедница, кракот 6 ноември во првата местна заедница, улицата во Раклиш, улицата во селото Јаргулица. Вложувањата во патната мрежа во Радовиш треба да го подобрат квалитетот на животот на граѓаните, како и да создадат предуслови за привлекување инвестиции во градот, велат од локалната самоуправа.